Здраво дечки, јас се викам Анастасија. Денеска сме во Македонија, во градот Скопје и ќе снимаме видео со мајката на градот Скопје. Да, со градоначалничката, госпоѓа Данела Арсовска. Дојдете со мене. Здраво, јас сум Анастасија, ви благодарам многу за одвоеното време. И многу сум среќна за тоа дека одвоивте денеска време и можам на моите гледачи да им покажам како изгледа еден работен ден на мајката на градот Скопје. Благодарам многу и многу ми е мило што си тука. На мене. Јас слушнав од моите родители дека вие сте прва жена градоначалник на градот Скопје. Дали ќе можете да ми кажете како е тоа чувство? Добро, прва избрана жена градоначалник на градот Скопје. Во 30 години независна Македонија до сега жена не сме имале која што е избран да биде градоначалник или градоначалничка на градот Скопје. И можам да кажам дека се она кое што се обидуваме да го направиме, да можат сите да видат дека ние како жени можеме, дека имаме сила, дека имаме способност, дека знаеме што правиме, дека знаеме честно, домаќински да работиме и тоа се обидуваме да го пренесеме практично и низ сите овие проекти кои што ги реализираме во самиот град. Мене ме интересира малце повеќе за вашата работа. Например, колку време поминувате тука во вашата канцеларија и колку имате состаноци на еден ден? Добро, целиот ден вообичаено е исполнет или со работа на терен или со состаноци тука во самиот град. Се обидуваме сето она кое што е важно за реализација на програмата, да го направиме најдобро и најбрзо што можеме. Имаме многу проекти кои што треба да ги реализираме и кои што сме ги ветиле пред Скопјани, дека треба да ги направиме за нив и секој ден се обидуваме и со тоа што излегуваме на терен, реализираме проекти кои што не се само од областа на тоа да изградиме нешто инфраструктурно и ново, туку се и од делот на социјалната грижа, одделот на културата, одделот на сето она кое што ни е неопходно да може Скопје да функционира како поубав град. Дали ќе можете да ми кажете како изгледа еден ваш работен ден? Например, во колку саат доаѓате, кога си одите, колку сати работите и дали имате некоја рутина што ја правите секој ден кога ќе дојдете? Добро, работниот ден обично започнува наутро, рано наутро, околу 8 и по часот и трае во текот на целиот ден. Тука градската администрација наша работи еден дел до 4 часот, еден дел до 7 часот и она кое што се обидуваме да го направиме како тим во текот на целиот еден ден да дадеме свој максимум за да може граѓаните да бидат што е можно позадоволни од услугите кои што ги нуди градската администрација. Еден ден секогаш е динамичен, имаме средба со сите оние наши сектори, со сите луѓе кои што работат по секторите, кои што се посветени на својата работа. Како што ти напоменав претходно, градот не е само инфраструктура, градот има своја душа, градот има и култура, и социјала, и грижа за нашите граѓани. Работиме во делот на транспортот, работиме во сето она кое што секој ден и на тебе и на сите Скопјани им е неопходно за да се почувствуваат дека живеат во една метропола. Секако проблеми има, секогаш, дел од денот е посветен на решавање на овие проблеми, меѓутоа се гледаме и се надеваме да се посветиме што е можно повеќе на реализација на проектите кои што се важни за на подолг рок граѓаните да се почувствуваат дека живеат во град во кој што некој се грижи за она кое што им е потребно. Еве, јас живеам во Ново Лисиче и таму пред малку се направи една нова улица. Дали вие сами одлучувате како и кога ќе се направи таа улица или имате некој што ви помага во тоа? Добро, пред се, проектите сите кои што ги реализираме се од програмата за модерно Скопје. Таа е програмата која што нашите скопјани ја избраа да се реализира на овие избори и всушност граѓаните се тие кои што кажуваат кои улици да ги реконструираме, што е она кој што им е неопходно, што сакаат ново, што сакаат да се подобри во градот и затоа всушност тие се овие улици на кои што ние работиме, како и сите останати проекти. А што се однесува до тоа како ги правиме, затоа имаме еден цел тим тука во градот Скопје на луѓе кои што се професионални, кои што се вредни, кои што ја сакаат својата работа и пред се сакаат да направат нешто повеќе за сопствениот град, за градот во кој што живеат. Како што ми објаснивте преска е дека секој ден имате многу обврски што морате да ги вршите и состаноци и свето друго што прави една градоначалка на Скопје. Дали некој ви го организира тоа или вие тоа сами го организирате? Добро, тука имаме еден навистина посветен тим. Има луѓе кои што се професионални, кои што се квалитетни и кои што во текот на целиот ден се грижат за тоа сите обврски кои што ги имаме
кои што следат за една недела, за еден месец, да бидат добри и квалитетно изорганизирани. Тој тим е тимот кој што практично го води градот и кој што сите овие успеси ги споделува заедно со мене. Сите овие проекти кои што ги реализираме се и нивен успех, а јас сметам дека и со тоа што граѓаните ги избрале сите овие проекти за реализација се и нивен успех што успеваме да ги направиме и да ги завршиме за да имаме едно подобро Скопје. Работиме секојдневно. Како што можеш и да видиш од самиот влез тука, имаме 20 сектори. Тоа се луѓе кои што веќе со години и со децении работат во градот Скопје. Навистина ја знаат својата работа и се многу посветени во истата. И пред се оние луѓе кои што во позадината се трудат целиот град и се она кое што го правиме да функционира најдобро што може. А колку проекти имате сега уште планирано? Во програмата за модерно Скопје има околу 300 проекти. Ние сега во овој момент веќе сме на половина некаде од мандатот, значи скоро половина од мандатот и имаме веќе реализирано повеќе од 150 проекти, меѓутоа тоа се само оние проекти кои што се во програмата. Надвор од програмата имаме реализирано уште 200 други проекти. Моментално нели се наоѓаме тука во вашата канцеларија, ама вашата канцеларија се наоѓа нели во градскиот парк. Дали имате вие понекогаш време да искочите надвор на свеж воздух, еве кога имате пауза? Имате време за тоа? Добро, најчесто половина од денот го минуваме на терен и тоа е обично во увид на сите оние проекти кои што ги реализираме во градот и сме во различни делови од градот во било која од 10 градски општини за да можеме да видиме со која динамика се работи на оние проекти кои што ги реализираме. Меѓутоа секако еден од најубавите делови на градот Скопје е практично и тука во центарот, во градскиот парк, каде што се наоѓаме ние во овој момент. И затоа и те поканувам заедно да одиме да прошетаме малку и да видиме не само градскиот парк, туку и другите убавини кои што Скопје ги има. Верувам дека поголемиот дел веќе ги имаш и самата прошетано, меѓутоа ќе биде убаво и заедно да прошетаме. Вие на мене више ми кажавте кои сте, значи што работите, што правите, ама мене маце повеќе ме интересира за вашиот приватен живот. Значи кои сте вие приватно, имате деца, дали сте мажени? Да, со сопругот сме заедно 25 години. Имам син ми има 19 години. Сега што туку заврши со своето средно образование и продолжува понатаму на факултет. И можам да кажам дека покрај работата едно од нештата кои што навистина ми се најважни во животот, тоа е семејството, тоа се сопругот, синот, сите оние луѓе кои што навистина многу ме поддржуваат. И тоа е нешто кое што е можеби и најважното, да имате покрај себе некој кој што секогаш ви е поддршка, ви е столб, кој што секогаш не само што ве почитува, туку и се обидува и да ви помогне во сите овие работи кои што ги имаме и кои што ги реализираме во моментот. Дали ќе можете да ми кажете каде сте родени и каде сте пораснали? Родена сум во Скопје. Најголемиот дел од животот го минав во Скопје, секако низ годините и образованието, патувањата, имам и дел помината во странство, меѓутоа, она кое што е најважно за мене е дека ова е градот во кој што живеам целиот свој живот и е градот кој што сакам и сум посветена да биде што е можно поубаво место за сите нас, за мене и за тебе и за сите оние кои што сакаат да растат во еден поубав град и во една поубава држава. Затоа што не си тука постојано, доаѓаш во време на летните месеци, кога не си на училишта, што е она кое што ти се допаѓа најмногу во градот Скопје, што е она каде што си видела, да кажеме, или некоја промена, нешто што од минатото лето до ова лето сметаш дека е подобро, дека е поубаво. И генерално, кој е местото каде што најмногу сакаш да одиш кога ќе дојдеш? Најомиленото место тука во Скопје ми е зоолошката градина, што е тука. Значи таму беше од кога сум била најмала, значи таму више кога имав 1 година, секогаш одев таму, потоа што ми некако си го сакам местото, убаво ми е, сакам со животни да бидам. Така, убаво ми е. Одлично. А друго нешто кое што ти се допаѓа во градот Скопје, место на кое што имаше шанса овој пат да отидеш и да го видиш, што е друго што ти се допаѓа? Значи жичарата горе, крстот, ми беше навистина многу убаво, имам едно видео на мојот YouTube канал.
направено на германски и таму е навистина многу убаво, потоа што може цело Скопје да се види. И убаво е навистина. Овој дел тука во градскиот парк е едно од местата каде што организираме доста настани. Да. Особено со младите и со сите оние кои што навистина сакаат да се забавуваат во летните месеци. Имаме нова летна сцена во градскиот парк покрај сцената која што ни е школка, и ово е тука делот кој што се обидовме да го направиме за да помогнеме не само на младите, туку и на дечињата кои што се со посебни потреби, затоа што имавме и реакција од граѓаните дека сакаат да имаат можност во градскиот парк да се движат со колички или со други помагала. Затоа што сметаме дека и градот Скопје е многу важно да биде инклузивен град, да биде пристапен за сите, не само за младите и за повозрастните лица, туку и за оние лица кои што имаат посебни и специјални потреби во делот на нивното движење. Што сакавте вие порано да бидете кога имавте 10 години како мене? Еве, јас сакам да бидам учителка. Вие што сте сакале да бидете? И јас секогаш сум сакала да направам нешто со кое што ќе можам да им помогнам на останатите. Да. И еве тоа сега и низ овие години, додека сум градоначалник на градот Скопје, се обидувам да го пресликам не само низ грижата на повозрастните, низ грижата на оние на кои што им е неопходна инклузија во општеството, туку и во грижата за младите луѓе да можат да ги реализираат своите потенцијали и кога ќе пораснат практично да бидат изградени и да бидат и добри луѓе, меѓутоа и добри професионалци во она кое што го прават. Затоа во градот Скопје имаме навистина фантастични програми за млади луѓе, за успешни луѓе, за млади спортисти и за сите оние на кои што им е неопходна некаква поддршка да може да го исполнат својот полн потенцијал. А кога сте биле дете, дали имавте некое хоби или дали имате се уште некое хоби? Добро, сега на овие години повеќе и немаме толку многу можности, работата не дозволува толку. Да. Меѓутоа секое слободно време го минувам со семејството, да, додека сме биле помлади, нормално како и секој еден млад човек, сме имале повеќе нешто со кои што сме го пополнувале тоа слободно време во реализација пред се на тоа да градиме силни и добри пријателства и како и секој еден млад човек да бидеме посветени на сето она кое што во тие години е важно. А дали имате другари и другарки од вашето детство и што имате се уште контакт со нив? Да, апсолутно, тоа е и она прашање кое што ме праша во градскиот парк, да. На кој начин порано кога немало мобилни телефони и кога не биле толку многу фокусирани младите на компјутерите, да. Сме го минувале детството, да, имам другари, другарки, пријатели со кои што сме изградиле силни пријателства додека сме биле мали, млади и тие пријателства траат до ден денеска. Како вие го гледате Скопје за 10 години? Добро, и Скопје и на цела Македонија им е неопходна една целофатна стратегија, начин како да се развива на долг рок. До сега се што се правило вообичаено се прави во една година, во неколку години, во еден мандат и никогаш не се размислува подолгорочно, а тоа е она кое што ете ти сега го споменуваш, да се има една стратегија за една декада, што е она кое што би се правило за еден град, за нашиот град Скопје. Па воопшто еве кога зборуваме можеме да зборуваме и на ниво на Македонија, затоа што градот Скопје е скоро половина држава, да се развива на начин кој што ќе биде многу важен и кој што ќе биде инклузивен и добар за сите наши граѓани. Таа наша стратегија сега во овој момент се изработува. Работиме на системски решенија, односно на решенија за проблемите кои што еднаш кога ќе ги воспоставиме и кога ќе ги решиме, повеќе никогаш да не се повторуваат. Тоа е нешто кое што е важно за сите кои што сакаат да живеат во среден град, значи во Скопје кој што ќе биде убав и системски определен за одредени работи да бидат решени, меѓутоа исто така и во Македонија која што ќе има системски решенија за најголемиот дел од проблемите со кои што се соочуваме.
Наистина беше многу интересно, ви благодарам за одвоеното време, за да можев на моите гледачи да им покажам како изгледа еден работен ден на мајката на градот Скопје. Ви благодарам. Ти благодарам многу и на тебе. Многу ми беше мило што успеавме денеска да видиме неколку од убавините на градот Скопје и се надевам дека следната година кога ќе дојдеш тука, ќе имаме можност да прошетаме и да видиме што друго имаме ново и убаво во градот Скопје. Leute, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, würde ich mich sehr über ein kostenloses Like und ein Abo von euch freuen. Bleibt gesund und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss, bis zum nächsten Mal.